Па не уклучуваме шпориње на плин повеќе надвор. И така. Не, ја не уклучувам. И по жешкото си одам, одговара ми на мене. Овошје си јадам така, водичка си пијам, а и од време на време и пиво си пијам, ама помалку. А клима не уклучувам. Не, навечер спиеме со отворен џам, со отворена врата си спиеш убаво и нема проблем, нема. И сега се шетам по жешкото. Дали повисоките температури значат и повисоки сметки за струја за граѓаните во текот на летните месеци, имајќи предвид дека климите речиси не се исклучуваат од почетокот на летото? Граѓаните велат дека сметките засега се пристапни и во рамки на очекуваното. Дел од нив дури почнале да готват на плин на терасите, за дополнително да не ги загреваат домовите и да не ја оптоваруваат климата. Велат дека и покрај високите температури, внимаваат на потрошувачката и се обидуваат да заштедат колку што можат. Кажаа сабајле на телевизија, на вестите, климата треба 25 да биде. А ја имам вентилаторче, ако е, вика, надвор 35, вика, оно не врши работа, вика. Да. Климата му врши работа, а вентилаторчето не врши. Цело време. И беше истото, само ја врте топлината. Поскапа, не е поскапа, зависи како ја трошиш. Но од друга страна, за да се заштеди, но и да се помине периодов повеќе економично, дел граѓани ги проветруваат просториите рано наутро, а потоа ги спуштаат ролетните и завесите. Така, велат, заштедуваат многу повеќе. А имам клима, ама не ја користам, не ми треба. Не ти жешко? Не, навечер спиеме со отворен џам, со отворена врата си спиеш убаво и нема проблем, нема. И сега се шетам по жешкото. Немам никаква работа, пензионер сум. Ама одговара ми времето жешко. Кога ќе го добиеме во жешко? У зимото ли? Сега се собира жешко. Инаку граѓаните велат дека дополнително им помага и тоа што имаат инвертер клими, кои трошат помалку електрична енергија. Според нив поисплатливо е климата да работи подолг период на одржување на температурата, отколку постојано да се исклучува и повторно вклучува. Велат дека со таквиот начин на користење успеваат да заштедат, бидејќи честото исклучување и повторно разладување на просторот, според нивното искуство, би значило и значително повисока сметка.